Колку време е ова сметов овде? А, ова е десетина години е сметов. И фаза може да е. Фаза од 10 години. Не, не. Има 15 години, може и најмалку 15 години има, може и 20 да има, ама ајде, еве, да го речеме 15 години. Што се случува? Секојдневно се носи нова количина? Да. Помала количина, ама се собира и не го чисти, не го чисти, па ни помисли да го чисти. Тоа е вашиот прв сосед? Да, прв сосед, да. И како вие живеете овде? Добро, имаме и добро утро, имаме и се. Нема да нема, нема нешто лошо. Ама шо ако кога не го чисти, џабе. А до сега сте разговарале со соседот, сте му кажале, сте го замолиле? Како не, како не. Нема никаков проблем. И сме го замолиле, и сме му рекле, и добро, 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 ете, со тоа останува и ништо. А не ви смета сето ова? Како не ни смета? Внучиња имаме тука, малечки внучиња што ни играат, ќе им падне топката, не смеат ни да ја земат, ни да... Не може, ќе се распарат. Не може, да. Од што најмногу се плашите? Рековте дека, добар ден, дека ви е страв, Змии, глувци, болести, зарази, пожари. Пожар. Да се запали се и сешто тука. Да. Има пластики, има... Ама пожар, не дај Боже, едно пикавец, несакајќи човек да го фрли, воа ќе се запали. И што направи, не ништо. А играат ли овдека деца? Е, како не. 15 дечиња. Да, е. 15-16. Внучиња негови, мој внучиња, негови внучиња. Кај ќе. Да. Рековте, ви е страв од пожара. Внатре како е сега во летен период? А, не знаем. Како во Аушвиц, кој видел како. Ама човек од дворот како му е, така му е и дома. И да. Не, можно ли е, рековте, да има глувци и змии, така? Па може и да има, кај се. Има гуштери, и сум вишол. За глувци више има, више него сигурно, а и змии може да има. А по глувците и таква работа. Џабе да немаме видено, меѓутоа има 100%. Има, има. На воа ти да стои 10, 15 или 20 години, не се разбира човекот, 100 пати му ја кажа. Да. А дали досега некаде се пожаливте? Ја имам кај Комшија, ја не сум се Ирена отидено. Три пати имам. Така, тоа е во општината? Во општина е горе Ирена и била по Инспекторка, добро. Ми вика, ќе дојдеме, вика, дај ми број телефонски, ја и дадов. Вика, кај сте вие, бе, викам, граничам јас со него, сосед сум. Не и тони тука и сите. И добро ќе дојдеме, ни се јавија да дојдат, ни... Е, гледајте, сега како му е, а човек се гради куќа во средено. Мора да стават мрежи. На шо? Да, да не. Да, па и они се јавија, да ви кажам, и рекоа дека се веќе многу поналагам, меѓутоа деца му играат тука. Загрижени се за здравјето на децата, така ми рекоа и на и за наше здравје, шо и за наше здравје. Не се разбира човекот, стварно. И со арно, и со се е проблем. Да, да. И што ќе превземете сега? Ништо, што ќе превземе. Сега вие ако превземете нешто, ние не можеме ништо да... Ако бевме моќни, ние ќе превземевме. До сега. Ама ќе прекршиме законот, па ќе одговараме за тоа. Не, тоа не смеете. Не смеете тоа. Треба да го решиме. Да, да. Не смее. Институционално треба да се реши сето ова. Е, така, да.